не е можно, е. Леле, баш денес. Пфу! Ай, пускали. Господјо, извинете. Марш, хулигани! Господјо, извинете, се вселуваме. Јас нема да дозволам тука некакви падобранци да прават врева во оваа зграда. Јас сум задолжена за редот и дисциплината и за таквите како вас, што мочаат по лифтовите. И затоа само уште еднаш, ако слушнам било каква врева... Ова не е христијански. Марш! Сум видела јас такви како вас. Гаспаѓа, гаспаѓа! Талибанци! Да одите кај мајка ви и татко ви да си правите галама и врева. Ма пуште ја бе, климактерична. Молим? Ќе чукнете еден ден и вие на моја врат. Кад тат. И тоа повеќе пати! Ала? Еј, тато. Стано е супер. Да, да. Па еве сега го местиме. Бог да чува! Какви машки бе, тато! Ема! Стигнавме! Па, тато, па тука во Скопје машки нема ни за лек! Не, не, не! Ние само женски ќе живееме! Еве се колнам! Се колнам во джиги! Добро, тато, знам дека ја сакаш мачката! Да, да... Не бе, тато, нема машки? А, ова се... Мајсторите! Не, не, не мислите мајсторите, туку како се викови, шо носам покуичи маси, столици. Е, такви носачите на мебел, да. Не се скапи, бе, тато. Ама, знаеш, овие се валкани, скинати, загревота се, тато. И страшно смрдат. Да, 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 смрдат. Не, бе, тато. Ма ниједно машко нема меѓу цимерите. Тато, сите сме девојчина во фустанчина. Да, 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 во подолги фустанчина. Добро, добро. Специјалка. Морем врата да те ја затворевме. Значи, бојата на зидовите и колоритот на целата дневна соба
Еве, како естетички категории, вија постмодерниот развој на колоритноста и незиното влијание врз интерперсоналните односи во јадрото на една заедница, овозможуваат можноста која што е можна, без разлика на можните услови кои што би можеле да влијаат врз нашето однесување, да се сконцентрираме на главната енергија која што се наоѓа во средината на собата, а тоа е овој дел овде, овој круг кој што ја представува коцкестата маса која што треба да се наоѓа тука. Затоа што оваа наша желба ние сами да се самостоиме и да живееме самостојно, треба да ни овозможи понатаму да изградиме ние подобар живот. Што би се рекло, леле мори мамо, колку сум си јас паметна, иако појма неам кај е исток, на пример. Исток е... На пример реков, исток е кај што е машката сова. Јана, ја сакаат по убавата соба! Остај ги бе први, ќе се будат. Ваша е западната. Еј, Ивче, да знаеш ми дужиш. Океј, бе, брат. Ке ти се најдам, ајде. Зошто? Длабоко ме погоди со делот на естетички категории вија постмодерниот развој на колоритност. Срцки, дали знаете каде е четката за веце шолјат? Мислам дека видов нешто. Например? Кога влегов во собата на Алек, човекот си ја бришеше устата. Вака. Краде бомбони кучето. И кутијата од баба Невена е таму. Да, да, и мислам дека ично и беше лошо на кутијата. Не ми се бендисува, не ми се бендисува, не ми се бендисува, не ми се бендисува, не ми се бендисува. Шанса нема и овој да ми се бендисува. Е, внатре пушење јок. Абе, јок ти реков? Морам да излезам на кратко. Океј, ај, океј. Полека, полека. Верти. Аа, фак! Дај да видам. Ништо не е. Завој, брзо завој! Кој знае кај е? Раки бе, раки. Че пече бе! Јас ќе одам да донесам јоти завој. Дојди во купатилото. Све сум поминал јас, ей, сум живел у сутерен, влага, кочан зима, раце ме, вата, ми се тресели од студ, ей. Бубањот ми се раштимувал за 4,5 тона, тоа ни у Сибир не е видено. А не знаете какви газди сум имал. Абе, око и око ќе ти истерат за едно кебе. А јас се завиткувам само со јакне и само со едно чаршавче. Беда! Супер би било вас, бе. Бар самите, за себе сами сте си решавале. Што ќе бидете во животот? Кога ќе излезете? Кога ќе се вратите? Која ќе ти биде девојка? Што ќе студираш? Што ќе облечеш? Алкохол пиење? Никако, брат ти е за радничка класа. Играат децата на компјутери, а? Економија, тоа не е наука. Да си најдеш канцеларијска работа. Господа те види. Абе, луѓе не знаат сега што е да си поп ова време, бе. Абе, не разликуваат поп од владика, бе. Теолог од монах. Ти знаеш какви старци сум имал, ја? Знаеш какви старци сум имал? Комуњари бе, баче, останале у бившиот систем. Абе, еј, маги ми праве, маги. Значи, црвени конци ми вржува на квака.
Одвај сум се откачил од ниве. Видо, ама ја упорен, видо дека има будало по будало и ме оставија, разбираш? Газди, ме ти не знаеш што се газди, тебе не ти давале голема работа. А некој бе да те дзирка на секој 5 минути. Вие не сте виделе такво старо, дртово ајериште. Си имаше направено типот мрежа од дупчиња. Прво низ едното, па низ другото, па низ третото дупче и ме наоѓа мене како се бањам во када. Абе, може тоа прстите да му ги осетам преку дзидот, бе, хорор, хорор! Гледите го, Станов. Цут! Личи на нас. Нас? Оние малите, оние големите и овие поголемите. Ја стварно верував дека ќе бидам глумица. И ме биваше стварно. Еј, да, беше екстра талентирана. Да, сцената ти беше најомиленото место на светот. Се седјаваш на улогата на кокичето? Многу сладка. Ептен бев добра. I like the ball child that's coming. Gonna be a son of a gun. Хитно е, хитно е, многу е хитно. Пак се случи. Полека бе, вуйче, полека, полека. Хајде седи, седи. Па не е ни то толку страшно. Кажи сега шо е работа. Јоти завој ми треба. Седи бе, јоти завој. Седи, ма, седи. Земи едно шекерче место дија за памче, ајде. Не, јас никогаш нема да се излечам. Јас се заљубувам во секој машко. Срича шо сум ти вујко. Не, е смешно. Добро бе, вујче, добро, добро. Слушай, тоа е и целта на третмано. Затоа од сега ќе живееш саде со машки. Ама го разбери, татко, ми ќемо од тебе. Абе, остави го се. Ама и тебе. Абе, остави го се, татко ти. Може отта му потекнува и целиот проблем од негото пазење, свајчаш? А, па уште ми вика и во подолги фустанчина да се облекуваме. Да се облекувате? Јас и моите 4 цима. А, и? Алек ме бакна. И јас го бакнув него. Добро, вујче, чувствуваш нешто подлабоко? Па, како и за сите, бе, вујче? Треба да бидиш силна. Да ги детектираш нивните намери. Ко ќе ти предлага некој, ко ти се удвара. Треба да знаеш шо сака. Да го искенираш. Да му ги видиш намерите. Да му одолееш. Да свати дека не може така лесно со тебе. Контри ќе му маш, бе, вујче, контри. Аха. Ти на мене, а? Свајчаш? Ся. Ај. Не ми се бендисува, Никола. Ич не ми се бендисува Дарко. Ни Зоран, ни Ивица, ни Борче, ни Диме. А Алек... Алек ми е посебно одвратен, ако органски не можам да го поднесувам. Така бе, Вујче. Вујче. Еј, еј, Вујче, абе Јодо! Оу, Алек се исече. Ајде, чао. Еј, Вујче, Вујче, слушај, почекај ме тука, почекај ме доле во чик-чак, и јас ќе ја зема колава, јас ќе те префрла. Може? Ајде така, чекај ме таму. Сакаш да ти кажам еден вид? Ајде, ба. Слушай, идат двајца другари по скали и носат клавир. И стигаат на 15-ти спрат и едниот му вика на другиот: слушай, за тебе имам две вести. Едната е добра, другата е лоша. Која сакаш да ја чуеш? Овека добрата. Добрата е дека стигнав. А лошата? Го промашив на гнездото. Еј, дечко, знаеш што? Што? Вицат ти е многу глуп. А да ти кажам уште еден вид? Ајде, ајде. Слушай, се враќа газдарица во дома, е, го гледа Молеров се кречи, е, му вика: абе, дечко, шо си направил ти со дневнава, ја не ти реков волку розева да направиш нешто околу розева, ме разбираш, не ваш така? Леле, кујнава, не ти реков волку жолта да направиш нешто малку околу, ме разбираш, нешто околу жолто и така нешто посветло да биде. И види ја дневнава, човече, испалнава, на што личи во? Не ти реков волку зелено, малку по-околу зелено.
Можеш да го направиш тоа? И молено физика. А ти можеш да ме фатиш за коленово, ама малку околу коленово? А? Ей, дечко, абе тебе ич не те бива. Морам нешто да ти кажам. Океј, знам дека сите знаат. Алек, има проблем со машките. Мислам, малко е некако неселективна. Неселективна? Па знаеш тоа е кога рече си свети се свиѓа. Знам што е неселективно. Па Ема мисли дека ќе се свиѓаат сите машки. И? Сори, чувствуваш нешто подлабоко? Не, онакако за сите. Извинете. Сакате ли да одговорите на неколку кратки прашања? Е, господине. И ти да не се замишляш нешто фраер? Гледам тука лаптоп, джиги-миги. И ти цури да не бркаш, а? Имам некои резултати од анкета за младите, работата, нивното однесување, ноќниот живот и така натаму. Може да ми одговорите на неколку прашања. Например? Например, дали младите повеќе сакаат да излегуваат ноќе по дискотеки и да ги трошат парите на нивните родители, отколку да работат и да заработуваат? Хей, младите повеќе сакаат да седат и да си ги сончаат бикините. Јас ви поставив сериозно прашање. Епа, требаше да го поставите многу подобро. Требаше да прашате дали младите сакаат да работат или да го трошат буџетот на нивните родители. Затоа што прашање во вака ти е многу глупо. Не ми е глупо, не ми е глупо. Од досегашниве одговори можам само да заклучам дека денешната генерација, младите, едноставно се паразити. Тежат на грбот на родителите, ко доенчиња малта. Значи, јас во моментов се вселувам во стан со четворица цимери. И знаеш што е најкарактеристично за нас? Што? Тоа што направивме се за да останеме свој, да не зависиме од никого, да не ги трошиме парите на нашите родители, да го завршиме факултетот и да заработиме чесни пари. Еве, например, јас сум поминала 1000 работи во животот. Тебе ти се малку и 6 анкети да го сватиш тоа. Може ќе сакате да се напиеме по една пијачка па да го продужиме муабетов? И дечко, на таа карта мене не можеш да ме ќариш. Полека бе, полека, сакај дојде најпаса с битлерите тој. Господјо, нашето длабоко извинување. Се надевам дека некогаш ќе ни простите. Че побрзо не се ганзај, ајде. Добра си сега? Па така, така. Слушај, супер, супер. Да ти кажам еден виц. Многу е добар. Ајде. Слушај, направиле нова зграда. И сега овие комисијава што треба да ја види зградава дали да ја прими или да не ја прими, дошли инженери, значи, од комисијава и еднијов му рекол на другиот, слушај, брат му рекол, ја ќе слеза сега во први влез доле во подруму, а ти ќе се качиш во шести влез најгоре. И вика, ќе провериме просториви и после ќе се најме надвор, ќе направиме муабет, какви се, шо се и така натаму. И овој инженеров први влез слегол доле во подруму, во првиот влез, видел што видел и сега си рекол, ќе да видам колегава, дали може да ме чујат во шести влез најгоре. И се развикал. Гоце, Гоце, ме слушаш ли? И овој колега што бил шести влез најголем му рекол, Мучо, не само што те слушам, туку и те гледам. Вицот ти е ѓубре. Ама рекај се разбираш ти од добри вицој. Извини, Мучо, извини. Ајма, брка работа, ај ој пред мен, ајде, ајде, се ганзе, ајде. Чубаво сте наместиле, сиот ме разнежнивте. Браво, бе, деца, браво, браво. Донесовме јот и завој. Епа се снајдовме? Извинете, господине. Момци ви ја навистина претеравте. Ке се жалам ако треба и во хак, да знаете. Господи, колку прекрасен гирдан имате.
Мора да ја од некој дедо, прадедо, чукун дедо шо дај, А, се гледа ова стара семена традиција. Стара аристократска традиција. Ајде, не сум видел поубаво гердан да истои на некоја жена. Епа, дечки, време е да прославиме. Ова не е можно. Дечки, па вие изгледа не сте така лоши, а? Колку прекрасен господин. Таков ми треба. А што е тој професија? Психич. Алек, морам нешто да ти кажам. Мислам дека знам. Види, Алек, јас имам еден проблем и многу ми е... Многу ми е срам. Колку ми е глупо. Јана ми каже. И мислам дека те разбирам, ој скрос те разбирам и те нема да ти одмогнам. Фала, Алек. И? Во рета. Ај на здравје, бе, дечки. Ај на здравје. Ај на здравје. Јас мислам дека подобро би било ако телевизорот го однесете на оваа страна, а целата кујна да ја преместите на оваа страна.